Наскоро ќе започне подготовката на проектот за изградба на првата социјална зграда наменета за ромското население во општина Виница. На последната посета на министерот без ресор Неждет Мустафа на оваа општина, заедно со градоначалникот Емил Дончев ја отворија темата и ја конкретизираа идејата за почеток на проектот. Јас сум уверен дека наскоро ќе почне и ќе се заврши таа социјална зграда. Со градоначалникот на Виница активно разговараме во однос на дека и овој град има една таква потреба на една социјална зграда каде што ќе бидат сместени најранливите ромски семејства. Нас не очекува многу силна работа. Ние сме сконцентрирани во овој социјален ранлив момент на ромската заедница. За Виница јас сум уверен дека градоначалникот ќе врши припрема на еден таков проект и ќе го помине пред се преку Советот на општината, а тука сум јас да внесам финансии, односно средства за изградба, со мечувани средства на локалната самоуправа. Во Виница моментално живеат 1356 Роми. Со незавршено основно образование се 423, со основно 178, со средно завршено трети и четврти степен се 73 Роми, со високо само еден и двајца студенти. 144 лица се корисници на социјална помош, а невработени се водат 474 Роми. Оттаму и идејата и потребата од грижа за најранливата категорија граѓани, рече градоначалникот на општината Дончев. Доправа ќе се утврди каде ќе биде изградена и со колку станови ќе биде истата.